Почитувани гледачи, веќе реков во најавата на денешното издање на емисијата Дневна соба дека во вториот дел од емисијава ќе имам две гостинки, речено сторено. Еве, гостинките се овде во мојава Дневна соба и чест ми е да ви ги представам Афердита Хаджијаха Имери, главен експерт за социјална инклузија, и госпогата која претпоставувам веќе ја знаете, Виолета Голубова, секретар на Друштвото на глуви и наглуви од Струмица. Мои дами, добар ден, добро дојдовте во Дневната соба на ТВ канал од ВИС. Добро ве најдов. Ова е разговор со повод, вашето гостување во Дневната соба е гостување со повод. Ке разговараме за еден интересен проект кој трае од минатата година, вие малку повеќе ќе ми кажете за тоа. Ајде да ги запознаеме гледачите за каков проект станува збор. Добар ден уште еднаш. Значи, мене ми е чест и задоволство да бидам тука со вас, а мене ми е чест да ви бидам домакин. Одлично. А уште по голема чест ми е да го представам проектот, пошто стварно беше интересно, велам беше, бидејќи проектот е при крај. Започна во јануари месец 2012 година, се вика проект за социјално вклучување и вклучување и интегрирање на ранливи групи во пазарот на труд. И како што му е насловот, така и му беа активностите. Проектот е прв проект од ваков вид, воопшто, некогаш реализиран во Република Македонија. Во овие 22 години независност. Апсолутно, така. И уште нешто што е битно за проектот, а новина е тоа дека ние сме меѓу првите проекти кои користат предпристапни средства. Така, нешто значи, зашто... тој проект се реализира со помош на предпристапните средства од Европската унија, така наречени ИПА фондови. ИПА, така. Фондови кои што ние многу ги слушаме на телевизија, кои што некои се задоволни, некои се помалку задоволни. Да, обште впечатокот дека таквите фондови не се доволно искористени во Република Македонија, но еве овој проект е доказ дека сепак има некакво поместување од таквата констатација. Апсолутно, значи средствата се искористени. А може да тврдам уште сега, ако имаме уште малку активности, дека се искористени правилно и дека резултатите веќе се гледат. Е, кои се резултати? Ајде да не одговориме се одеднаш. Оно што ми интересира, велите од минатата година, од месец јануари, започна со реализација на овој проект, па ми интересира, од тогаш па до денес, помина безмалку година и половина. Што се работеше на овој проект во овие 17 месеци? Па многу. Да? Искрено речено, целта на проектот беше пред се фокусирана на зајакнување на капацитетите, знаења, вештините, умешностите, ако сакате, на лица, на професионалци, така, кои работат во центрите за вработување, во Министерство за труд и социјална политика, центрите за социјална работа, невладениот организации и училиштата, средни стручни училишта. Зошто токму овие? Затоа што овие се луѓе, овие се наши експерти што ги имаме во системот, а кои што дават услуги. Така. А тие услуги ги дават кон ранливите групи и социјално исклучени категории. Значи, нив требаше да ги опремиме, нив требаше да ги зајакнеме за да сватат, да научат, т.е. да се унапредат на тоа што веќе го знаат, дека социјално исклучени лица не се сите исти, не може да имат ист пристап кон сите и дека сите имат своји специфики и своји начини како тие услуги треба да им се даде. Посебен акцент проект имаше кон лица со посебни потреби и како такви, значи ние у Македонија имаме еден посебен закон, предначевме доста долго во однос на како ги вработувавме лица со посебни потреби во регионот, тој е законот за вработување на инвалидни лица, и видовме дека тој закон уште функционира, меѓутоа и текако има потреба кон подобрување и унапредување на законски решенија кои што постојат какви што се сега. Така. Ајде да ја вклучиме во разговорот госпогата Голубова. Госпога Голубова, вие како секретар на Друштвото на глуви и наглуви од Струмица сте вклучени или сте дел од работната група за имплементација на овој проект. Какви се досегашните ваши импресии од работата на овој проект? Па вака, како што кажа Афердита, значи проектот веќе трае
неговата имплементација трае 18 месеци. Во него во работната група се вклучени сите здруженија од општина Струмица, чие што кои што е цел на дејствување, мисија на дејствување е помагање, интегрирање, рехабилитирање на лицата со инвалидитет во локалната заедница. Тука да ги спомнам, значи здруженијето на слепи лица, здруженијето на лицата со телесен инвалидитет, мобилност, пота, порака, избор, кој што нели исто така дел од тој проект, значи беа и тие. И можам да напомнам дека тие се позитивни искуства, заради тоа што за прв пат, значи, ние се собравме во еден таков број, за да можеме да проговориме, да кажеме ние што мислиме, за да може да се направи една правилна стратегија, бидејќи, секогаш јас кажувам, значи, искуствата што треба да се црпат од невладниот сектор, кој е што директно инволвиран, значи, во работата со лицата со инвалидитет, најдобро може да каже како може да се направи, значи, на кој начин може да им се помогне на тие лица, како тие лица да се интегрират во локалната заедница, а и од друга страна да им покажеме на оние кои што работат, да речеме на центрите за социјална работа, на агенција АВРМ, па локалната самоуправа и другите јавни институции, на кој начин, како треба тие да работат со овие луѓе, значи на некој начин ние да им помогнеме точно, ние да, како невладени организации, да им го зајакнеме нивните капацитети, да им покажеме пристапот, како тие треба да работат, значи на кој начин тие да им помогнат, како тие да ги интегрират во локалната заедница, зошто, значи, долгогодишната пракса покажува, ако, значи, искуствата што ги имаме ние, треба да ни се даде шанса да ние им ги покажеме на тие, значи што го нема тоа, заради тоа што во јавните институции тие се работат својата работа онака како што се, да речеме, што ми е пропишана по закон, или сите тие работат по закони. Многу често пати ја знам да кажам, не секогаш закон, понекогаш треба да поработи и она другата, куманата и емотивната страна на човекот, за да може да се снајдат и да им покажат на тие луѓе, значи кои ќе дојде кај нив тие луѓе, да знаат како треба да се однесуваат, заради тоа што, значи, да поработиме и најакнене на нивната свест. Веќе глувите или слепите лица или лицата со телесен инвалидитет, значи тие веќе знаат како тие треба да се однесуваат према истина, но тие другите не знаат, другата страна, значи, не е доволно едуцирана, значи треба да јакнеме нивните капацитети. Заради тоа, значи, ние направивме еден акцијски план. И сега се надеваме дека тој акцијски план нема да остане само на хартија, неко на вистина ќе биде применет и заради тоа што направивме една финансиска рамка, значи, да финансиски помогнат од локалната од општина Струмица и да може да биде на вистина, значи, да добие на своја тежина. И, значи, сето тоа што ќе се таму што е веќе напишано, што е кажано, да добие своја. Така. Господио Хаджијаха, вие пред малку го спомнавте законот за вработување на лица со хендикеп. Рековте дека ќе работите на тоа тој закон да биде поусовршен и така натаму, меѓутоа мора да се признаеме дека овој закон или во имплементацијата на тој закон, спроведувањето од страна на компаниите кои вработуваат такви лица, има одредени фалинки. Има многу примери каде што компаниите го злоупотребуваат овој закон и ги злоупотребуваат тие лица. Како тие фалинки ќе ги отстраниме? Ајде пред да почнеме со фалинките, дајте малку да се осврнеме кон добрите нешта, убавите нешта. Добре. А тоа е, сакам тука да искористам прилика да спомнам дека ние од проект продуциравме еден документарен филм, кој го нарековме «Добри практики». Добри практики за вработување на лица со посебни потреби и социјално исклучени лица. И искрено речено, добиваме вакви повратни информации. Па законот е лош, имаме многу лоши... Не реков дека е лош, дека има фалинки. Има... Законот е добар, на лош начин го... Може би имплементација, реализација на законот треба да се прати, да речеме, поблиску. Некогаш тие тврдења се засновани, некогаш би може да кажам дека не се засновани. Некогаш ние како општество многу повеќе обрнуваме внимание на негативните работи, а позитивните, кои што и како ги имаме, многу малку ги промовираме и многу малку ги дискутираме. Со овој филм, кој што ние на веб страна, тоест на Facebook страна на нашиот проект, а и на YouTube, избравме од 30 добри практики на ниво на цела држава, 5 најдобри,
во кои што значи, се укажува дека има добри примери, дека вработување на лица со посебни потреби не е само како физички работници, туку и такако има со високи позиции и такако има напредувано во текот на својата кариера функции, така натаму. Е, сега да се навратиме на законот. Кога сме, кога филмот малку ме заинтригиравте, колку трае тој филм и дали ние, како телевизија, може да дадеме свој придонес во овој проект, во реализацијата на овој проект и да го емитуваме овој филм? Апсолутно, така? Значи, Општина Струмица го има, мислам, веќе и поставено на нивна веб страница, еве ја и Виолета. Ете. Вие и како можете, трае 18 минути. Супер. Тоа е аматерски филм, документарен филм, меѓутоа го имаме на македонски, титлувано, верзии на албански и на англиски. Така да веќе е промовиран. Еве, јас ветувам дека во некоја од наредните издања на емисијата Дневна соба, значи во оваа емисија, ќе биде емитуван тој филм. Тоа е убаво, бидејќи една од петте практики е и покров, која што тука има своја, значи, комуна и која уствари вработува, тоест преку работна терапија ангажира лица кои се бивши зависници или во текот на реабилитација. Да, покров е инаку проект на Швајцарската агенција за соработка. Они се поддржани од нив, меѓутоа како покров, тоа е партнерство помеѓу невладена организација Изгрев Македонска и Македонска православна црква. Меѓутоа дава еден нов момент тука, кој што и како битен, а тоа е и рефлексија на иницијатива, еве да искористиме прилика па да ги информираме граѓаните, иницијатива која ЦИРА ја води со Министерство за труд и социјална политика, проект наш доста поддржува, а тоа е новиот закон за социјално предприемништво. Тоа е еден нов момент на нова форма за вработување на токму овие категории на граѓаните. Што предвидува тој закон? А тој закон се уште е во дискусија дали ќе има посебен закон или ќе има интервенции во постоечката законската рамка. А што предвидува? Тоа е еден нов концепт. Бидејќи со економска и финансиска криза, се увиди дека ваков начин на работење само за профит не е доволно. Е, сега, законот за социјално предприемиштво и целиот концепт за социјална економија укажува на нешто друго. Укажува на фактот дека профитот не треба да биде идеја која што го води бизнисот. Така. Туку добробит на тие што работат е битната и примарната цел. И во социјално предприемиштво се работи, нормално се работи како организација е конкурентна на пазарот на труд, меѓутоа профитот кој што се генерира во текот на работење не се дели како дивиденда, туку се враќа повторно во организација за растот на целата таа фирма или начинот како се реализира. Добро. Вие спомнавте. Сакав малку за законот да се навратам, бидејќи е битен овој закон за вработување на инвалидни лица. Ние велам инвалидни лица, бидејќи така, за жал, се уште ние официјално ги именуваме овие лица. Мислам дека државата треба да поработи малку и на тоа и да искористи малку некоја подобра и поприхватлива номенклатура за нивното именување. Ова година ние славиме 10 годишница од овој закон. Затоа што имавме посебен закон, ние имаме многу малку невработени лица кои се пријавени во центрите за вработување, а кои имат статус на лице со посебна потреба. Но тоа не значи дека сите тие се вработени и работат. Тоа значи дека имаме голем дел од нив кои апсолутно не се пријавени или не се категоризирани, бидејќи нашето општество, а и во регионот, ги стигматизира. И маргинализира. Тоа дефинитивно, меѓутоа стигматизирање во смисло криење, несакање да се укаже помош и несакање да се признае дека таа индивидуа има поинакви потреби. Посебни, да, меѓутоа поинакви од нас. Законот е добар во голема мерка. Законот може би треба да се види уште еднаш дали да се врати таа форма на заштитни друштва кога имаше потреба од 5 вкупно вработени, од кои, значи, двајца беа лица со посебни потреби, тројца беа лица со без потреби,
за да се оформи едно заштитно друштво. Меѓувреме се зголеми тој број на 10, што е многу тешко, бидејќи да се започне еден бизнис со 10 е многу е голем предизвик во овој контекст во кој што сега делуваме. Но тоа може и лесно да се решава. Што јас го гледам како предизвик во овој закон е дека многу од овие голем број, ајде 90% од лица со посебни потреби се вработени во заштитни форми. Така. А многу малку ги имаме во комерцијалните предпријатија, во фирми, во јавните институции. И тоа се доведува до прашање тогаш што прави држава. Така. Ако носи еден закон во кој што ги промовира и укажува дека тие лица треба да се вработат, зошто сама не ги вработи во своите институции? Токму така. Тоа е нешто што мислам дека со ние со проект доста допринесовме. Имавме кампања, која што кампања беше насочена токму кон работодавците. Бидејќи сметам дека дел од проблемот е тоа што законот никогаш не беше промовиран во поширока смисла на зборот, многу малку луѓе го знаат законот и многу малку ги знаат придобивките од тој закон, а ги има многу. Така. Предпоставувам имплементатор на овој проект е Министерството за труд и социјална политика и предпоставувам сите општини, сите градови во Република Македонија се вклучени во овој проект, тоа значи дека е вклучена и општина Струмица. Па едно прашање да госпогите Голубова, госпоги Голубова, кои се обврските на општина Струмица за реализација на овој проект? Вака, значи, за доследно спроведување на истина. За спроведување на акцијскиот план обврските на општина Струмица се во голема мера да се зголеми бројот на вработени лица во јавните институции. Добро. И друго, да се подигне свеста на оние што ќе ги вработат за еден коректен однос, имајќи во предвид дека кога ќе се вработи лице, ајде, што рече Афердита, најде да не го употребиме терминот инвалидно лице, лице што е поинако и поразлично од нив. Еве, јас ќе го искористам, ќе кажам искуството што го има, да речеме, со лицата со слушно оштетување, бидејќи има искуствата покажуваат не во Струмица, меѓутоа во Скопје да речеме и по министерствата се вработени лица на глово лице и лица со слушно оштетување може да работи кои што може да придонесе за поквалитетни услуги на институцијата кај што ќе се вработат овие лица. И општина Струмица за воли на вистината се уште нема вработено лице. Јако многу пати нели на наши препорапки кога се среќаваме со градоначалникот господин Зоран Заев, напоменуваме дека како и да е мораме да им дадеме шанса, значи да се вработи макар било во општина Струмица, во локална самоуправа, дали во катастар, во било кој други, значи институција од јавен интерес, или да се вработи некој лице, да речеме кој што има, ајде да го наречеме мултиталент, го познава и знаковниот јазик. Заради тоа што кога доаѓаат овие лица се почувствуваат, значи, изолирани. Кога доаѓа не знае каде да оди, не може да воспостави комуникација, на него му треба една билингвална комуникација, значи, со читање од доста и со знаковен јазик. И да се направи, значи, и во тој контекст, да се подобрат квалитетот на услугите, а подобрување на квалитетот на услугите подразбира, значи, кога вие во установата ќе имате лице вработено такво лице, што нема, значи, што има вакви потенцијали и можности, тогаш веќе, значи, ќе се самото тоа вие ќе дадете на значење и самата општина, значи, ќе покаже дека има волја, дека има интерес. Заради тоа што акцијските планови не се само да останат на она место, нели, на тоа ниво. Сега ние сме во план да создадеме на база на податоци, во која база на податоците ќе бидат вместната, значи, сите категории на лица кои што се категоризирани, кои што бараат вработување преко агенцијата за вработување. Меѓутоа мораме да направиме напори и за оние лица кои што точно како што кажа Афердита, значи стигматизирани лица кои што и самите семејства ги кријат дома, заради да ги категоризираме, да ги образуваме, заради тоа што поголем дел од овие деца не се образовани или
се образуваат, се школуваат само на 3-4 смера, да речеме, во училишта кај што учат. Меѓутоа, може би, тие деца имаат други капацитети, други вештини и треба, значи, Министерството за образование тука, може вон контекстуално, морам да го напомнам, заради тоа самите собственици кои што вработуваат, кажуваат вака, вика, јас ќе го вработам, меѓутоа, да речеме, за да работи во графика, за да работи во печатница, тој треба да има, значи, искуство од областта на графичкиот дизајн. Значи, да, така. И значи, сите тие работи кои ќе се вклопат, кои тој мозаик ќе се вклопи, тогаш можеме да бидеме задоволни и да кажеме дека навистина, значи, акцискиот план навистина ќе има правилна имплементација и сето тоа што, значи, тие 18 месеца и па и понатаму, во втората фаза, како што кажа Афердита, значи, ќе добие на тежина. Значи, нема да остане само она кое што во досегашната практика, од моје лично искуство кажам, дека останало само статус кво. Сосема се согласувам дека за инклузивен пазар на трудот потребна е сеофатна инклузија на таквите лица, нели, почнувајќи, нели, од образованието. Не може ние да бараме луѓе стручни по одредени работи, ако имаме проблем со инклузија во образованието на тие лица и така натаму. Значи, широки се прашањата кои се отвараат кога зборуваме на таа тема. Господио Хаджијаха, колку сте вие задоволни со работката со општина Струмица? Како се реализира овој проект овде? Па ја кажав дека мене ми е секогаш задоволство да работам со општина Струмица и со представниците на невладини организации. Па, секогаш значи дека се соработувала. Јас многу пати сум соработувала, така да мене ми беше многу мило кога ни се даде можност и кога најдовме на позитивен одговор од градоначалникот Заев за соработка. Бидејќи, искрено речено, споредувајќи ја општина Струмица со останатите општини, општина Струмица прави многу повеќе кога станува збор за социјално вклучување, отколку дури некој работи на државно ниво. Има многу, така. Така да, јас соработував со општина Струмица и во други проекти, бидејќи социјална инклузија ми е дел од експертиза. Така да може да кажам дека не само што соработував, туку у некои моменти ја и учев од тоа што општина Струмица го прави. Браво. Така да, ете, сакам да искористам оваа прилика и да кажам дека и текако сум задоволна и секогаш ќе ми биде предизвик да ги споделам моите знаења и да добијам од знаењата кои што луѓе тука во општина Струмица ги имат по однос на ова тема. Сакав само да се навратам визави акцискиот план. И тоа што го кажувате, дека социјална вклученост е една многу комплексна категорија. Абсолютно. Конкретен пример од тоа што битните работи ги спомна Виолета, а тоа е дека во акцискиот план се направени напори да се подобри пристапноста на објектите. Тоа сакав да го кажам. Значи, джабе добра волја на општината, джабе убава реализација на проектот доколку одредени институции не направат одредени промени во пристапноста на тие лица. Ајде, глуви, наглуви и така натаму, нема никаков проблем, но што доколку одлучиме, нели, некоје луѓе со телесен хендикеп да се вработи во урбанизам или во општина кога таму нема услови за пристапност до просториите. Така. Нашата реалност, значи и во Струмица, но и пошироко во Македонија е тоа што со законот сите објекти треба да бидат пристапни. Така. Новите објекти. Ама тука имаме стари објекти. Имаме и стари објекти кои фактички не можат да се адаптират, па некој модус треба да се најде така, за да се тоа овозможи. Но да се навратиме на комерцијални објекти. Значи, у типот на трговските центри. Тоа што го прави е предвидено во акцискиот план е семафорите, да речеме, за лица кои се слепи, да бидат сензитивно и да дават звуковни јазици, за да тие слепи лица као прво може да стигнат до објектот, а понатаму, значи, или во функција на потрошувачи, или во функција на вработени во тој објект. Так. Е, тука е таа двојна маргинализација која произлегува од многу баналниот факт, да речам, но и како битен, немање пристап. Так. Така да,
Тоа е тоа, значи, подобрување на пристапноста на објектите е една од доста битните работи кои што ќе ги направи општината и сите други засегнати страни. Искрено речено, финансиска рамка и не е некој предизвик, пошто не збориме за големи средства. Само бара волја и бара освестеност за тие проблеми да седне некој да подразмисли дека и една мала рампа ќе биде многу битна за многу луѓе. Така е. Може тука и да се размислува за инклузивност на таквите лица на полето на системот на одлучување. Што повеќе такви лица во собранието на Република Македонија, во владата, во општините и така натаму, и тогаш малку поинаку ќе се размислува на тие теми за кои ние зборуваме, кога имаме такви лица, бидејќи тие ќе бидат иницијатори нешто да одат. Може да се надобра се само. Значи вака. Точно, вие ако ние сакаме да тие лица значи да ги вклучиме во поширокото општествена заедница. Еве ја само ќе напомнам, ние донесеме закон за знаковен јазик 2010 година. Меѓутоа, од имплементирањето на овој закон, значи сосема малку има добиено самите глувите лица, бенефит од тој закон имаат многу малку. Заради тоа што вие во парламентот на Република Македонија, кога се одржуваат седници, самите глувите лица не се информирани заради тоа што тие седници, јас не велам, сите седници што ќе траат по неколку часа да бидат толкувани со знаковен јазик, ме да се направи сублимат. Еден напор имаше и седница на Општина Струмица за да бидат толкувани со знаковен јазик. Значи, покрај сето тоа, значи, треба да се поработи. Законите, како што кажа Афердита, се добри, меѓутоа, тие немаат примеливост, не се применуваат онака како што треба, значи, не се постапува по законот. Заради тоа што вие, ловото лице има право на толкувач, по знаковен јазик, и сега, ние само ги цепиме искусата, другите што прават. Ама ние донесуваме законима. Законите треба да имат примеливост на ниво на Република Македонија. Ние законите да речеме од Словенија. Викат, велат, ние го применивме словенечкиот закон за употреба на знаковниот јазик. Словенија и Македонија не е исто. Апсолутно. Значи, или Европа, или што кажа Афертиза за социјалните предпријатија, социјалните предприемништва. Ние, значи, треба да цепаме искуство, како што тоа се случува во Италија, во Шпанија или во Франција. Меѓутоа, во Македонија, значи, сите закони треба да заживеат на друг начин и да имат друга, не само да се препишуваат, да се види дали ќе може да се тој закон применува. Оти не е само мртво слово на харте, донесувате закони толку, ама велиме не имаме закони и кога јас ќе кажам да речем, ама да, бе, кави има закон, ама има закон, ама. Така. Тој нема примеливо. Значи. Во секој случај, добро е што нештата се движат во позитивна насока, да. Инаку до сега многу заостанувавме за современиот свет на тој план. Јас ќе ви кажам две моји искуства. Едното е бев на една новинарска работилница во Вашингтон, во Соединетите Американски држави. И она што прво ми падна во очи кога шетав низ улиците на Вашингтон, дека таму има многу лица со телесен инвалидитет, многу луѓе со во колички и така натаму. Ги имаше на вистина премногу, на секој чекор може да ги видиш, каде и да се свртиш. Ми беше малку чудно на почетокот размислував како тоа толку многу инвалиди има во Соединетите Американски држави, за потоа да сватам дека веројатно ги има толку колку што ги има и во другите земји во светот, нели? Меѓутоа тука условите за нивно движење, непречено движење, за да одат во одредени институции од јавен карактер и било каде се на високо ниво. Тоа е првата ситуација. И втората ситуација околу тоа што го реков, убаво е да се вклучат таквите лица и во системот на одлучување. Јас бев вклучен како човек од медиум во еден интересен проект кој се викаше, не знам, сите сме исти. Беше тоа многу одамна. И знам дека јас бев иницијатор на Националната установа Центар за култура Антон Пано да се направи пристапна рампа. Јас бев иницијатор и тоа беше реализирано и ако може би не ги задоволуваше стандардите, беше премногу стрмна и така натаму. Меѓутоа, ја направивме. И направивме две телефонски, исто така по моја иницијатива, две телефонски говорници во центарот за града, пониски за луѓе во инвалидски колички.
Но самото отворање на овие работи дојде канадскиот амбасадор со седиште во Белград, верувале или не, амбасадорот на Канада, кој е и администратор за Македонија, беше човек кој има раце до половина. Човекот дојде и тој со такви раце, првата количка е избутка по таа рампа во Домот на културата. Луѓе амбасадор, човек со телесни инвалидитет. Тука треба да размислуваме. Се согласувате ли? Абсолютно. И само уште нешто да кажам. Знаете ли дека претседателот на Светската организација на глуви и наглуви лица на светот е директор на бордот на директори во Финска за компјутерска технологија? Такви примери има многу, да не набавуваме. Немаме многу време. Господо Хаджијаха, ве прекинав, а вие рековте веќе ги дава проектот првичните резултати. Епа, кои се тие? Епа, вака, имаме видливи резултати, кои се опипливи, меѓутоа имаме и резултати кои не се видливи, меѓутоа очекуваме да донесат конкретни придобивки. Ајде да почнемо од овие потешките, невидливи. Значи, проектот во една огромна програма за обука, која беше доста интензивна, 10 месеци, без прекин, се реализираше 27 различни работилници. 3 дена, 5 дена, 15 дена имавме и такви работилници, опфати повеќе од 350 индивидуи поминаа низ таа програма. Значи, збораме не за еднодневни работилници и семинари, пошто имавме и такви, но збориме за нешто што е фокусирано 8 сати ден работа. Очекуваме од таа маса луѓе. Еве, Виолета беше, имаше чест и нас не беше чест она да биде во една од тие работилници. Очекуваме некои промени да се случат на индивидуално ниво и некои промени од тие индивидуи што сме ги освестиле или сме допринеле кон нивно понатамошен развој и сензибилизација да се рефлектираат во нивните организации каде тие функционираат. Тоа ние може само да го очекуваме. Ние може све да направиме да стигнеме до таму, меѓутоа не може проект, ниту било кој проект од ваква природа, со меки мерки, да каже дека сме нешто променили. Ке виде и ке покаже време. Значи, тоа се од овие, да речем ја, завидни резултати, чисто од бројките од луѓето што поминаа низ програма за обука. Конкретни резултати се неколку. Да речеме, документарниот филм, кој го спомнав и кој беше прикажан во многу телевизии, надвор од Македонија исто така, во некои меѓународни надпревари беше учествуван, мислам дека успеа да ја долови пораката, дека лица со посебни потреби се лица кои и такако се вредни, лојални работници и допринесуваат, ако не исто, дури некогаш и повеќе од останатите. Тоа е нешто што го имаме како такво. Друго нешто што иницировме е една, да речам, бизарна ситуација која што кај нас ја имаме во Македонија, а тоа е дневните центри, каде се згрижуваат лица со посебни потреби, а никаде у закон не го пишува, не смеат да генерират финансиски средства. Тоа е многу тешко, бидејќи знаете, ако вие ја применувате таа работната терапија, а немате финансии за истата да ја одржите, тогаш тоа ќе умре само за себе. Ние потикнавме една иницијатива до Министерство за труд и социјална политика, иницијатива која што не кошта пари, туку бара малку време да се седне и да се размисли и да се напише на каков начин сите дневни центри би можеле да ја реализират своја работна терапија. Бидејќи знаете што, многу е битно едно лице кое е со некаков некоја попреченост да биде работно ангажирана. Колку ќе биде работно ангажираност, тоа е веќе нешто што оставам на во доменот на експертите. Значи, тоа е нешто што многу бргу ќе донесе резултати и ќе донесе позитивни поместувања. Од други конкретни работи и резултати проектот што допринесе е исто така јавната кампања,
доста промотивни материјали кои се распределени низ цела Република Македонија и многу битно и конкретно е еден пилот проект во кој, значи, ние работевме многу интензивно со работодавците. Верувајте ми, потешка група за работа, немам сретнато. Тоа се луѓе кои се и такако ориентирани кон профит, не ја разбират вредноста на обуките, ниту па ја разбират вредноста и битноста за вклучување на социјално исклучени лица. Токму со такви работодавци ние успеавме да наметнеме една пилот програма на начинот како лица со посебни потреби треба да се примат на работа, дека треба да се менторират дури се на работа и како резултат на тоа ние имаме 10 вработени. Тоа не ни беше зацртано во проектот, меѓутоа ние го направевме, како што и многу други работи ги надминавме од планот. Затоа велам, беше многу интересно да се биде дел од овој проект. Супер. Нашето време истекува, жал ми е. Што би додале за самиот крај? Проектот завршува во август. Оптимисти сте дека проектот ќе ги даде резултатите, ќе ги дава резултатите понатаму, така? Апсолутно. И сакам од моја страна да кажам дека еднаков не значи да се ист. Така. Тоа не е кампања од проектот. Госпоѓо Хаджијаха, госпоѓо Голубова, јас ви благодарам за гостувањето во емисијата Дневна соба. Се надам дека ќе имаме поводи за други вакви разговори. И ќе ви го дадеме на CD филмот Пете добри прати документарниот. Сигурно, во некои наредните изданија тоа ќе го емитуваме, нели? Го даваме нашиот придонес за добра реализација на овој проект. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на емисијата Дневна соба, а крајот е, се разбира, резервиран за Матстар, песната на денот која вие избравте со вашите гласови. Тоа е песната Ова лето во исполнение на групата Line Out. Ви закажува нова средба утре во 10 часот. До тогаш, довидување.